52-годишниот беровчанец Слободан Бачовски веќе 6 години живее од резбарство. Љубовта кон копаничарството ја наследил од покојниот учител Голуб Чамовски и тој со летото во своите вредни раце овие години изработува икони, разни предмети инспирирани од малешевијата, но изработува и мебел, витрини и столови од ореово дрво. Копаничарството го работам 6 години. Како учител што го наследи копаничарството, што почнав да го работам, е покојниот Голуб Чамовски. Од да него го наследив тоа и почнав да работам. А за секој копаничарство си треба љубов. Да од секоја работа, нека то при секоја работа што треба љубов, треба и кај копаничарството. Ако знаеш да ја работиш, ако имаш љубов према работата, ќе го работиш тој занаат, ако не, не. И копаничарството се учи само со гледање, али кој има интерес, треба да гледа и да и се усовршува тоа. И никој од копаничарите не може да каже, еве јас го научив занаетот 100%. Занаетот не се учи 100%. Се до дека е жив човек, се учи. Домот на овој беровченец е и музеј од длабокорези и импозантни дела. До сега копаничарот Слободан вели дека има продадено околу 90 на своји резби и тоа најмногу на свој терен, но во последно време пазарот го проширува и во соседна Република Бугарија. До сега јас имам продадено 90 резби. За овие 6 години што работам, 90 резби. Најпоследна сега ја прорадов за во Бугарија. Еден човек во селото Струмјани. Таму ја прорадов Вознесение Христово, али голема резба беше, 1,30 м на 70 м. Секоја резба си има своја цена. Од мали па се до поголеми и најголеми. Зависи, пример, Тајната вечера од 1000 евра. 800 евра, 700, зависи по големината на иконата што се изработува. Исто така и иконостаси може да се изработуваат се. Тоа е не само физички, него повише психички замор за резбањето. Се гледа, ако се усетиш дека си превише преморен, треба да престанеш. И после од 2-3 саата повторно да се убациш, али зависи. Еве, например, Тајната вечера, да речеме, до 1-2 месеца, 3 може да се направи. Посебно, овој виртуоз е задоволен од фактот што за овој занаец се уште се интересираат и младите. Имам еден нук, Андреј се вика, малце поработува. Мислам дека ако има љубов и ако сака, може да ја наследи. Копаничарството да го наследи. Тоа се зависи како љубов ќе имам и дали може да работи. Тоа се изработува највеќе рачно со глед. Со еден копан да каже ми и со едно глед. Секоја икона можам, например, со едно до две глета да се направи. Добар резбач, ако работи од едно до две глета, ќе ја направи. Инаку Слободан Бачовски е еден од стотината копаничари во Македонија, а малкуте во малешевијата кои успешно го продолжуваат копаничарството, промовирајќи ја македонската духовна култура на овој народ преку своите резби.